Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Одржен состанок на представници на локалната самоуправа во Охрид со заменик министерот за информатичко општество Тимчо Муцински и директор на Државниот управен инспекторат Ромео Дереван. Целта на состанокот беше представници на локалната самоуправа и јавната администрација да се запознаат одблиску со новите измени во Законот за општа управна постапка, со која што треба да биде подобрена ефикасноста на јавната администрација и следствено на тоа да се подобри квалитетот на услуги кои што тие го пружаат, но и да има задоволни граѓани од работењето на јавната администрација. Од 1 август годинава прибарање услуги од администрацијата, граѓаните и компаниите нема да одат од шалтер на шалтер и да носат документи и докази, освен оние кои државата не ги поседува во својата евиденција. Тоа во нивно име ќе го прават административните службеници кои по службена должност се обврзани да ги обезбедат во рокот 3 дена. Заменик министерот за информатичко општество Тимчо Муцински истакна дека со законот се стрема да изградат еден партнерски однос помеѓу граѓаните, администрацијата и бизнис секторот. Да се подигне квалитетот на јавните услуги, граѓаните да добиваат да учествуваат во управните постапки на многу побрз начин, да бидат задоволни од квалитетот на услугите кои што го добиваат. Има значително скратување на роковите. Единиците на локална самоуправа, управните организации, органите на државната управа ќе мораат задолжително сами да прибавуваат одредени докази. Граѓаните за тоа ќе бидат информирани во посебни образци при самото отпочнување на постапката. Нашата цел на овие посети е да видиме дали е подготвена локалната и секако ако постојат некои проблеми, да им помогне мистите да се решат пред отпочнување на постапката на 1 август, додаде Муцински. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека заеднички биле разгледани некои аспекти од имплементација на законот со цел да се олесни неговото брзо спроведување. Сметаме дека со имплементација на овој закон ќе бидат регулирани повеќе сфери во делот на релациите и најважните делови од функционирањето на јавната администрација, ќе се подобри ефикасноста во функционирањето на локалната самоуправа, односно на државните и јавните службеници, ќе се подобри на некој начин интерната кореспонденција помеѓу нив, бидејќи многу полина за кој што во изминатиот период како фидбек и од граѓаните и од јавната и од извршителите во јавната администрација ги имавме, веројатно се инкорпорирани во овој закон. Директорот на Државниот управен инспекторат Ромео Дереван истакна дека за непочитување на законските одредби предвидени се глоби и за службените лица, но и за градоначалниците. За да се спроведе постапката, управна постапка по барање на определена странка, органот е должен по службена должност да ги прибави фактите и доказите кои се потребни за решавање на предметот. Доколку лицето кој раководи, односно ги презема управните действија, од денот на приема на барањето, во рокот 3 дена, не поднесе барање до органот кој ги поседува определени податоци и факти, неопходно потребни за решавање на предметот, пропишена е глоба од 25 до 50 евра за лицето што преземало действие во управна постапка. Исто така, директна глоба е пропишена и за лицето кој е одговорно за донесување на решение, односно овластено или ако нема овластено лицето, е функционерот кој раководи со органот на управата, односно градоначалникот кој раководи со единицата на локалната самоуправа. Овие глоби се директни и мали, во законот се пропишани и одредби со кои му се наложува на службеното лице во определен рок да ги отстрани недостатоците, пошто би следувале поголеми казни за градоначалникот од 7500 до 15000 евра во динарска противредност, а за службеното лице од 3000 до 6000 евра во динарска противредност. Бројни проекти од културата се реализираат во Охрид. Веќе избрано идејното решение за новиот театар, а во 2018 година ќе заврши изградбата и на плаошник. Културата е една од главните фокус точки на владата. Избрано идејното решение за новиот театар во Охрид. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска при нејзиното последно гостување во регионалната О2 телевизија кажа дека новиот театар ќе биде изграден по сите европски стандарди, но ќе ја зачува охридската староградска архитектура. Решението е доста вака интересно, има карактеристични елементи самата фасада, значи на старата градска архитектура на Охрид, навистина е прекрасна. Потоа одиме во фаза
на изработка на проектите, а од која ќе се изработат проектите, се разбира дека ќе се обяви тендер за изборна фирма за изградба на театарот во рамките на Центарот за култура. Интензивно се работи и на останатите културни објекти во Охрид. Предвидено е изградбата на плаошник да заврши во 2018 година. Таму се работат фасадите, а интензивно се работи и на Богословскиот факултет. Целиот останат комплекс е завршен со фасади и со затворена карабина, и тоа одиме во делот на интериерот. Имаме цело партнерно уредување кога станува збор за плаошник. Културата и проектите за заживување на културниот живот во Македонија се едни од главните фокус точки на владата. Се прават измени на програмата за поставување урбана опрема со цел поставување две фитнес зони во Охрид. Едната локација е Холандскиот парк наспроти споменикот на Аден Долард, а другата на крајот од пешачката патека после плажата Бела Виста. Од реализацијата на овој проект најголем бенефит ќе имаат младите. Охрид ќе добие две фитнес зони каде што граѓаните ќе можат да се рекреираат. Првата ќе се постави на крајот од пешачката патека после плажата Бела Виста, а втората наспроти споменикот на Аден Долард кај Холандскиот парк. Веќе се прават измени на програмата за поставување урбана опрема како би се поставиле истите. После плажата Бела Виста да биде предвидена локација каде што би се поставила фитнес зона и следствено на тоа патеката која што охриѓани ја користат за рекреација да биде надополнета со една ваква содржина. Она што исто така го истакнав на почетокот е дека и компанијата Кока-Кола во рамки на свој проект за поставување на фитнес зони, односно отворени вежбалници, и има предвидено и Општина Охрид како општина каде што ќе донира една таква фитнес зона. Агенцијата за млади и спорт во рамки на својата програма има завршено комплетна тендерска процедура за изградба на фитнес зони ширум Македонија. И верувам дека во скоро време ќе добиеме и решение за поставување на урбана опрема и ќе ја почнеме со изградба и фитнес зоната некаде на едно од локалните плажи во градот Охрид, и јас верувам дека на тој начин многу ќе придонесеме во развој на спортската инфраструктура во градот Охрид. Од реализацијата на овој проект најголем бенефит ќе имаат младите, но и останатите граѓани заинтересирани за овој вид активности. Председателот на владата Емил Димитриев денеска оствари средба со раководниот тим на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. На средбата, меѓу другото, станало збор за дополнителната финансиска инјекција во буџетот на фондот, како и за бројот на поднесени барања за инвитро. Најважната работа за владата и за Фондот за здравствено осигурување на Македонија е стабилноста во финансирањето на здравствените услуги. Ова го истакна премиерот Емил Димитриев при денешната посета на фондот, каде детално се запозна со функционирањето на институцијата. Фондот за здравствено осигурување е меѓу ретките институции кај што со постојниот ребаланс добива плюс средства, значи не му се кратат. Тоа го потврдува нашиот однос кон здравството, кон овој сегмент од функционирањето на државата како нели нешто што е приоритетно, и во иднина ќе го задржиме тој курс да го помагаме фондот со дополнителни средства кои што па од нивна страна ќе бидат трансферирани со дополнителни услови кон граѓаните. Во однос на проектот на помагање за инвитро оплодување, досега околу 15 милиони евра се останати кај граѓаните откако фондот ја презеде оваа услуга. Директорот на фондот Сашо Стефановски истакна дека параметрите на половина од годината се добри и динамиката на реализација на проектите се одвива според проекциите, додавајќи дека е значајно што Фондот за здравствено осигурување ќе добие дополнителна финансиска инјекција во буџетот. Се поголем број на граѓани кои што имаат проблем со зачнување по природен пат побрзо го препознава тој проблем и побрзо се одважуваат да поднесат барање во Фондот за здравствено осигурување. Во првите 6 месеци за 2016 година, ако ги споредиме со месеците, првите 6 месеци од 2015 година, може да забележиме 15% зголемување на поднесени барања и одобрени барања за инвитро за прво и второ дете. На средбата станало збори за зголемувањето на капитацијата за 10% на матичните доктори, кои ќе започне од први идниот месец. Во Македонија онлайн трговијата станува се
попопуларна. Сега истата со закон не регулирана и се дефинирани условите за заштита на потрошувачите од ваков вид на купопродажба. Организацијата на потрошувачи на Република Македонија преку едукативни трибини ќе ги информира граѓаните за нивните права при онлайн трговијата. Онлайн трговијата станува се популарна кај луѓето поради можноста и достапноста до голем број производи, но исто така и голем проблем за корисниците на овие онлайн продавници. Најчесто корисниците се соочуваат со измами од типот на добивање на производ кој не соодејствува со тој кој е нарачан или воопшто истиот да не биде испорачан до нив. Поради тоа со законските измени од минатата година, точно е зацртано какви гаранции или сертификати треба да има производот што се купува на интернет, за колку дена може да се врати, дали располага со потребните увозни декларации и која е неговата финална цена. Во текот на 2015 година Законот за заштита на потрошувачи беше изменат и во некој начин беше имплементирана директивата за екомерц, каде што е точно наведено купувањето преку интернет, одредбите, начинот на враќање на производи, земање од враќање на производи и така натаму. Во Македонија овој начин на купување бележи пораст. Поради тоа Организацијата на потрошувачи на Република Македонија им излегува во пресред на потрошувачите, со цел истите да може да се запознаат со правната регулатива за интернет трговијата, како да распознаат лажни страни и производи и да се заштитат себе си од интернет измами. Во однос интернет купувањето, за жал во Македонија нема толку проблеми што се однесуваат до производи или услуги купени од преку интернет, туку најчесто проблемите се во однос на некои лажни или манипулативни интернет страни, кои што, значи, од нерегистрирани субјекти кои што продаваат производи на нелегален начин преку интернет, преку оглас и така натаму. Инаку Организацијата на потрошувачи на Република Македонија во соработка со Организацијата на потрошувачи на град Охрид и Министерството за економија на Република Македонија во Охрид одржа едукативна трибина каде граѓаните се информира за нивните права и правната регулатива на Законот за заштита при онлайн купопродажба. Мали измени годинава има во програмата за организирање на летниот режим на сообраќај. Измените се однесуваат на делот улиците кои што ќе бидат едносмерни или двосмерни. Програмата стапува на сила од 1 јули, кога и стартува и примената на времениот режим на сообраќај на територијата на државава. Од 1 јули стапува на сила одлуката на Советот на Општина Охрид за летниот сообраќаен режим. Согласно програмата на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици, секоја година се донесува програмата за организирање на режимот на сообраќај на дел од територијата на Општина Охрид, а годинава има мали измени, истакна Томе Змејковски. Во точката 3, наместо ланишо беа едносмерни улици, годинава двосмерни улици се пуштаат во сообраќај во соработка, во координација со сообраќајната полиција и граѓаните на Општина Охрид. Улицата Ванчо Питошевски ќе се пушти двосмерна и улицата 29 ноември ќе се пушти двосмерна, а лани беа едносмерни. Улицата Дејан Војвода од булевар Македонски просветители до улицата Абас Емин ќе биде едносмерна во обратна насока сега. До сега беше од Абас Емин према Македонски просветители, сега ќе биде од булевар Македонски просветители према Дејан Војвода едносмерна кај дистрибуцијата. Дел од улицата Јане Сандански од улицата Партизанска до Кеј Македонија ќе биде исто така едносмерна, додава Змејковски. Согласно одлуката во стариот дел од градот на улиците Цар Самуил, Коста Абраш и Линденска, и оваа сезона од 19 до 5 часот наутро ќе има забрана за движење на возила. Наместо 20 часот се затвараа за сообраќај улиците Цар Самуил, Коста Абраш и Линденска, сега ќе се затвараат од 19 часот до 05 часот. Ќе биде целосно затворен за сообраќај. Овие се само измени од за разлика од ланската програма. Од петок ќе почне со примена времениот режим на сообраќај во летниот период на територијата на државава. Тоа значи дека од 1 јули до 31 август на државните патишта во Република Македонија се забранува движење на тешки товарни возила чија вкупна маса преминува 15 тони за време на деновите од викендот и за деновите при екстремно високи температури. Временските интервали се однесуваат од 17 до 22 часот во петок, од 9 до 18 часот во сабота.
и од 9 до 22 часот во недела. Во деновите со екстремно високи температури, определени од Министерството за здравство, забраната ќе важи од понеделник до четврток во период од 11 до 17 часот. Најмладите од градинката Јасна Ристеска имаа можност да се возат со панорамскиот автобус и од страна на сообраќаен полицаец да се запознаат со тоа колку е важно и потребно да се придржуваат кон сообраќаните правила и прописи. Ова е посебно доживување за нив и на ваков начин во иднина на најмладите ќе ги внесуваме во сите сегменти од живеењето, вели Стефан Димовски, председател на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Околу 50-тина дечиња од градинката Јасна Ристеска се возеа со двокатниот автобус, има едукативен час и панорамско разгледување на градот. Токму за сообраќајните правила и прописи, најмладите беа запознаени од сообраќајниот полицаец, кој им одржа едно кратко предавање за тоа колку е важно и потребно да се придржуваат кон сообраќајните правила и прописи, да внимаваат на безбедноста во сообраќајот, на својата безбедност и на безбедноста на останатите учесници. Целта е најмладите да се запознаат со практичното функционирање на сообраќајот во градот, да ги спознаат главните сообраќајници во градот, да ги видат патиштата и коловозите надвор од градската средина и на тој начин да добијат најпрактичен впечаток како всушност се одвива сообраќајот во градот, кои се правилата и прописите кои што треба да ги почитуваат, да ги знаат, да ги познаваат и се разбира да се придржуваат кон истите. Покрај едукацијата неизбежни беа задоволните лица и насмевките кај најмладите, за кои може би овој настане и посебен, затоа што за прв пат се возат со овој автобус. Денеска се возевме во автобус двокатен, научивме да премируваме раскрсницата и научивме сообраќајните знаци и го видовме Охридското езеро. Ова ми е најубавото патување со автобус. Имавме еден чичко полицајец што ни ги кажуваше сообраќајните знаци. Ова ми беше најубавото возење. Ова е посебно доживување за нив и тоа на вистина не радува и ни дава елан за понатака да размислуваме за уште поинвентивни проекти со кои што најмладите ќе ги внесуваме на практичен начин во сите сегменти од живеењето, додаде Димовски. Овој сообраќаен едукативен час беше во организација на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Охрид и детската градинка Јасна Ристеска. Македонски филм во финале на престижниот меѓународен надпревар My Road Real. Филмот Farewell се наоѓа во моментов на 20-тото место, а до крајот на гласањето остануваат уште 5 дена. Македонскиот филм Farewell е работен на темата «Војната е безмилосна», представен на метафоричен начин. Македонскиот краток филм Farewell на чекор до првото место на светскиот надпревар. Филмот кој е подготвен од група автори во конкуренција од повеќе од 1200 филмови, ги мина сите квалификациски фази на престижниот меѓународен надпревар My Road Reel, организиран од компанијата Road Microphones, и веќе е влезен во финалето. Во моментов се наоѓа на 20-тото место на ранглистата. Македонскиот филм е работен на темата «Војната е безсмислена», представена на метафоричен начин. Според оцените на критичарите, меѓу филмовите кои што се во конкуренција во финалето, се издвојува како еден од ретките кои што имаат филмски квалитет, со изворена актерска изведба на Димитар Георгиевски и Симона Јосифовска. Филмот е во режија на Пеце Здравковски. Да ги подржиме и да го дадеме својот глас за да се случи и тоа. Македонски краток филм да биде добитник на првата награда на престижниот My Road Reel. Гласањето трае уште 5 дена.
На 240 учесници од повеќе земји, меѓу кои Данска, Романија, Србија, Црна Гора, Словенија и најголем дел од Македонија, повторпат имаа можност да бидат дел од ракометниот камп Кирил Лазаров 7. Учесниците во изминативе две седмици имаа можност да учат за тајните на ракометот од врвни ракометни стручњаци, сегашни и поранешни репрезентативци, како и од видни имиња од светот на ракометот. Второто издание на ракометниот камп Кирил Лазаров 7 ги одбројува последните мигови во Охрид. Почнувајќи од 17 јуни, над 240 учесници во две смени имаа можност да учат нови ракометни вештини од врвни ракометни имиња, видни спортски работници како од Македонија, така и од други држави, како и од самиот Кирил Лазаров, легендата на македонскиот ракомет. Те поминуваат последните денови, ние сме задоволни од она што се одвиваше во овие 14 дена во две смени. Одбравме прекрасно место за домаќин, Охрид, хотелот Аквалина овде, имавме идеални услови, сите учесници заедно со нашиот тим, што го организиравме овој камп, сме повеќе од задоволни, од година во година растеме како проект, како камп и јас се надевам дека така ќе биде и во наредните години. Еден од многуте гости кои партиципираа на овој камп беше и тренерот на Ајакс Копенхаген, Микел Пелисгард, кој истакна дека е воодушевен од организацијата и работата на кампот, а истовремено најави дека следната година ќе учествуваат со уште поголем број дечиња. На почетокот не знаевме што да очекуваме, дојдовме со бел лист, но од тогаш сме позитивно изненадени. Беше прекрасно и многу добро искуство, нешто што дефинитивно би го препорачале за тимовите од Северна Европа, бидејќи ќе научат нешто повеќе за балканскиот тип на ракомет, кој е многу подисциплиниран. Го работите она што ќе ви се каже без многу прашања. За разлика од тоа, во Северна Европа имаме многу прашања од играчите. Тие имаат тенденција многу да се караат за мали нешта. Неизбежен гостин на кампот, а воено и миленик на учесниците кои стојат помеѓу стативите, е репрезентативниот голман Борко Ристовски, кој како минатата, така и оваа година го даде својот максимум и безрезервно им го пренесе своето знаење и искуство на учесниците. Јас сум секогаш прифаќам покани каде што може да се дружите со деца, да уживате, да делот своето искуство, знаење, пробате да им го пренесете нив во овие 7 дена колку што трае кампот и мислам дека и дружбата нивна со нас, меѓутоа и нашата дружба со нив, сигурно дека е еден плюс и за нив и за нас. За крај на кампот, а на задоволство на сите кои беа дел од него, се одигра и ревијален надпревар помеѓу сегашни и поранешни репрезентативци против Dream Teamот составен од најдобрите учесници на овој камп. Овој надпревар, покрај надпреварувачкиот дух и дружбата, воведе уште една димензија на овој камп, кој од година во година прераснува во сериозен проект, преку кој ќе се родат идните бранители на црвено-жолтиот дрес. Македонија ја очекува пекол на светското првенство во Франција, но првиот човек на федерацијата, Мукаетов и лидерот на репрезентацијата, Лазаров, со доза на оптимизам за настапите на црвено-жолтите на овој мундијал, каде што ќе се судрат со Шпанија, Словенија, Исланд, Тунис и Ангола. Македонија ја очекува пекол на светското првенство во Франција. Црвено-жолтите ќе играат во групата Б, чиј домакин ќе биде градот Мец, а избраниците на Лино Червар ќе се борат за влез во следната фаза против поранешниот светски првак Шпанија, Словенија, чиј селектор е Веселин Вујович, Исланд, Тунис, кој ни го одзеде сонот за настап на Олимписките игри во Рио де Жанеиро, и Ангола, која во оваа конкуренција би требало да биде аутсайдер. Мислам дека ќе бидеме многу интересни како репрезентација со она што ќе го покажеме во Франција, затоа што тоа ќе биде дефинитивно еден нов лик на нашата репрезентација, една стварно интересна комбинација на младост и искуство, и да почекаме да дојде јануар да видиме како сето тоа ќе изгледа, но јас сум оптимиста. И нашиот најдобар ракометен ас и капитен на репрезентацијата со оптимистичка изјава и очекување на овој мундијал, каде како што кажува, очекува да блеснат како екипа и да се искачат едно скалило погоре на репрезентативно ниво. Нема се враќаме на она што помина, треба да гледаме нанапред, она што не очекува. Ќе бидеме максимално позитивни. Најважниот чекор по ние работи што вие ги набројвте, ние го направивме. Одиме понатаму со една нова енергија, начело со Лино Чевар како селектор. Тука сме ние поискусните играчи, доаѓа нов бран на квалитетни млади играчи, ние ќе пробаме да тоа го инкорпорираме, да им помогнеме. Едноставно, многу е добро во еден тим да имаш микс на млади, на младост и на искусни играчи, кои што, еве да не ги набројам, кои што играат во врвни европски
клубови, ќе направиме да направиме еден сплет и максимално да се подготвиме и да го бидеме, да бидеме подобри од она што сме биле до сега. Според Лазаров, групата е навистина тешка, но може би токму таква група му одговора на нашиот македонски менталитет, бидејќи за време на периодот пред почетокот на светското првенство, може да се опуштиме со предвреме искалкулирани победи и порази. На нашиот македонски менталитет подобро и одговара да има тешка група, неголи да има полесна група и да за време на тој период дури да почне светското првенство максимално се опушти со предвреме вкалкулирани победи и порази. Вака не можеме да се дозволиме да вкалкулираме ниту една победа, ниту еден пораз. Напротив, треба да работиме, што е и најважно за мене. И ќе бидеме позитивни. Македонија, како и до секогаш, како и секогаш, нема на ниједен надпревар да стартува со мислата во глава дека тој надвор загубен, без разлика на противникот за кој што се работи. Светското првенство во Франција ќе се одржува од 11 до 29 јануари 2017 година во 8 градови: Нант, Мец, Руан, Албертвил, Вилнев де Аск, Монпелје, Брест и Париз. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас и во проложение проследете го интервјуто со заменик министерот за информатичко општество Тимчо Муцински, кој денеска гостуваше во регионалната телевизија О2 и кој што ги објаснува за вас деталите за законот за општа управна постапка кој што ќе се применува од 1 август. Имајте пријатно попладне со програмата на регионалната телевизија О2.